konačnost, izvorod mudrost u proteku, a s urezinjom topiš gradi srce reku. Života je večna melodija, su zvuci ponežni od harfa, koja razdava magična simfonija na svetot mostava koraka važna. Жената е бескрена љубов и почет, непресушен бунар на глабочена и тајна. Жената е светлина во мраку, патека знаја. Жената е мајка во мрак што те гали, изгрешно сонце што црпени и жари. Снегука во што во рака се топи во зимските денови и ноќи. Детски сон. Детскиот сон е кутија злака, звездено каче што броди. Во него може се да се случи, повторно се да се роди. Поплак на ноќен ветер што е, 100 звезди може да скине. И како фенер сонив на сегде, да свети кај што ќе види. Река од лапок сон што се буди, со сјајде и смија чело, потем да секне и ме слобода, да неко да потече бело. Елена сон во вода да скопи, по неја долго да пловни, мрежа ко рибар, искусен добар, сонцето сам на голова. И уште што ли може да биде? Сонот е предам што броди. Во него може се да се случи, повторно се да се роди. Може да почнеш. Детски сон. Детскиот сон е кутија злата. Звезден лакајче што броди. Во него може се да се случи, повторно се да се роди. Облак на ноќен ветер што езди, 100 звезди може да скине. И како фенер сон нив, на сегде да свети кај што ќе мине. Река од лабок сон што се буди, со сјај да измие чело, потек да секне и место вода млеко да потече бело. Елен од сон во вода да скокне, по неја долго да плови, мрежа по рибар искусен добар, сонцето сам да го лови. И уште што ли може да биде? Сонот е предел што броди, во него може се да се случи, повторно се да се роди. Облак на